градоначалникот на општина Бутел не повикне на разговор за ова случај што се случува. Не еднаш, туку е честопати, бомба, бензини. Денеска дојдевме на една поширока средба за да видиме што како ги ангажира полицајците за да бидат почесно тука, али тоа не значи дека полицајцот може да биде нон-стоп чувар до мојата куќа, до нашите куќи и ангажираше во кај школото повеќе внимание деца да не се собират, туку ни најмалце не сумлеваме дека тие деца може да прат, тие пијат, се забавуваат, али не се сумневаме дека тие деца доаѓаат бидејќи со комшите, немаме проблеми. Проблеми со комшите никогаш не сме имали, ниту не сме, до сега не. Тој го кажа луѓето. Да, и тука се одредишени, тука сите. Него ние сме тоа, сакаме да се разјасне. 7 пати сме во мета на бомбашки напади. 4 бомби, 3 и 2 пати бензин. И насилството што се случи со колата и човекот осуден на 6 месеца, кој што не сгази цела толпа. Тоа е. И држевме на средба. Тука за да биде, да се зајакне ситуацијата, али вие као новинари, као градјани, као градоначалник, да ги прашате нашите деца како спијат и ние како спијаме, како се чувствуваме. Тоа е. Како спијат и како се чувствуваме? Како спиеме со двака, не фаќа, од кога веќе почнуваат ваквите настани, нон-стоп сме разбудени. Точно, јавуваме полиција, доаѓаат полиција. Али што полиција доаѓа кога тие ги нема?